Утре се игра редовното трето коло од Втората фудбалска лига на Македонија, во која екипата на Осогово го пречекува Башкиме 1947. Натпреварот предизвикува големо внимание, за што сведочи и барањето на гостите да им се дозволи присуство на публиката за да ги бодри. На ваквото барање раководството на жолто-сините одговори позитивно, па ако Осогово ја добие очекуваната поддршка од семејните и сите верни навивачи, тогаш на стадионот Никола Мантов се очекува вистинска фудбалска атмосфера. За Осогово нема друга алтернатива, освен на секој натпревар, посебно на свој терен, да оди на победа и да освојува бодови. Натпреварот во Тетово покажа дека со максимален ангажман на секој поединец, резултатите сигурно ќе дојдат. Покрај дуелот во Кочани уште играат Победа Охрид Лихнидос, Беласица Тетекс, Новаци Беса, Каменица Саса го пречекува Пелистер, Детонит игра со Аресими, Кожух е домаќин на Скопје и Караорман го пречекува Вардар од Неготино. Натпреварите започнуваат во 16 часот.